Македонскиот атлетичар Ристе Пандев успеа да ја мине елиминацијската фаза во трките на 100 метри на светското првенство во атлетика кое се одржува во Пекинг. Тој во рамки на предпладената програма го освои третото место во својата група и со тоа обезбеди пласман во квалификациите кои ќе се трчаат попладнево. Пандев имаше време од 10 секунди 94 стотинки, додека победникот од неговата група Ал Харти од Оман имаше најдобар резултат од 10 секунди 31 стотинка. Со пласманот во попладневните трки Пандев се најде во групата на 64 надпреварувачи. Трката беше добра, можех по-добро, но старто малку не беше добро. И сега во квалификациите ќе истрчам по-добро. Се надевам дека ќе персонал без. Инаку најдобар резултат на нашиот атлетичар е 10.61 поставен пред две години во Правец.